Левска. Благодарам, почитувана потпретседателка. Предлагаме менување на еден член од Законот за високо образование, и тоа е член 42, став 3, кој се однесува на мандатот на членовите на Националниот совет, кој што во моментот е 4 години без право на реизбор. Почитувана јавност, малку објаснување во врска со Националниот совет во високото образование. Имено, Националниот совет за високо образование и научно-истражувачка дејност го донесовме, иако по Законот за високо образование требаше да се донесе уште во 2018 година, на 10 јуни 2021 во Собранието ги изгласавме составот на Националниот совет, кој што е составен од 15 членови, ги избира Собранието. Шест од членовите се од редот на професорите кои се во работен однос на универзитетите, кои се избираат на предлог на Интеруниверзитетската конференција, при што секој од професорите е со различно научно-истражувачко поле од прво ниво, и тоа од природно-математички науки, техничко-технолошки науки, медицински науки и здравство, земјоделски и ветеринарни науки, општествени науки и хуманистички науки. Шест членови се од редот на професорите во работен однос на универзитетите кои се избираат на предлог на владата, исто од различни полиња. Еден член е предлог на Македонската академија на науките и уметностите, еден член од деловната заедница и еден член од редот на студентите на предлог на Интеруниверзитетската конференција. Зошто ја предлагаме оваа измена? Бидејќи на 12 члена од моменталниот состав на Националниот совет, на 10 јуни 2025 година им истекува мандатот од 4 години. Со оглед на тоа дека во член 43 од Законот за високо образование предвидени се надлежностите на Националниот совет и тие се клучни за обезбедување, оценување, развој и унапредување на квалитетот на високото образование и научно-истражувачката дејност, се наметна потреба да се промени членот 42 став 3, кој што би гласел сега вака: Во Законот за високо образование, Службен весник на Република Македонија број 82/18 и Службен весник на Република Македонија број 154/19, 178/21 и 58/24, во членот 42, ставот 3 се менува и гласи: Мандатот на членовите на Националниот совет е 4 години со право на уште еден последователен избор. Ви благодарам.